civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Од 2008 година па наваму скоро да немавме година без избори. Особено од 2013 година со исклучок на 2015 секоја година не е изборна. Од исклучителна важност во овој временски период се предвремените парламентарни избори во 2016 година, како и овие сегашни очекуваат на 15 јули. Во вашата студија предвремени избори не се секогаш навремени, односно навремени избори, зборувате токму за тоа колку ни беа потребни и ни се потребни предвремени избори. Колку како држава имаме потреба од предвремени парламентарни избори, конкретно за оние во 2016 и оние што денеска, односно на 15 јули ќе ги имаме. Значи, изборите се почетокот на секој демократски процес. Разбира, тие не се крајот на демократскиот процес, бидејќи демократскиот процес е многу повеќе од изборите, но без слободни и фер избори не можеме да зборуваме за демократија. Изборите овозможуваат една многу важна карактеристика на демократскиот процес, а тоа е можност за менување на власта. Се разбира, не значи дека власта на секои избори мора да биде променета, но постои известност, можност во фер политичка борба, во слободна и фер политичка борба да се промени власта во зависност од желбите или преференциите на граѓаните. Од друга страна, сите устави на демократските држави, па и нашиот устав, предвидува определено време траење на мандатот. Вообичаено мандатите на парламентите, ако зборуваме конкретно за парламентарните избори, бидејќи имаме избори и за други институции, на други нивоа, например локалните избори на локално ниво или таму каде што има региони на регионално ниво, е определен на 4 или 5 години. Вообичаено толку е мандатот на парламентите. Идејата со еден мандат кој што е во повеќе годишно траење е од една страна да се обезбеди стабилноста на поредокот и да се овозможи еден период во кој што парламентите и владите избрани од парламентите ќе функционираат, а од друга страна тој период да не биде предолг за да може повремено да се тестира расположението на граѓаните, односно политичките преференции на граѓаните, па доколку не се задоволни од актуелниот состав на парламентот и на избраната влада да може да извршат политички промени. Кај нас од 1990 година, од првите плурални парламентарни избори после крахот на еднопартискиот социјалистички систем до заклучок со 2006 година имавме редовни парламентарни избори, иако времето не беше редовно, не беше потполно стабилно. Прво имавме еден период на етаблирање на демократијата, потоа имавме во 1994 доживеавме бојкот на вториот круг на парламентарните избори од тогашната опозиција. Понатаму имавме една воена криза, безбедносна криза, да наречеме во 2001 година, а потоа имавме период на имплементација на Охридскиот рамковен договор од 2002 до 2006 година. Па и покрај тука да не зборуваме за економските и социјалните последици од транзицијата. Па и покрај се имавме редовни парламентарни избори кои што се одржуваа на секои 4 години. Од 2008 година, како што забележавте вие, до 2020 година ние практично немаме ниту едни редовни парламентарни избори. Мандатот постојано се крати, вообичаено на 2 до 3 години. Секои предвремени избори имаше различни образложенија, како што наведувам во студијата. 2008 година беше грчкото вето на самитот на НАТО, но и притисокот од тогашната опозиција помеѓу албанските партии дуи да влезе во владата наместо партијата ДП. Во 2011 година предвремените избори тоа беше ривалитетот помеѓу ВМРО ДПМН и СДСМ, односно релативното јакнење на опозицијата тогаш под водство на Бранко Црвенковски. Во 2014 година беше желбата на власта на Груевски да го тестира практично новото раководство на СДСМ. Денеска во 2020 година официјален повод за изборите беше недобивањето на очекуваниот датум прво во јуни, па потоа и во октомври 2019 година поради француското инсистирање за нова методологија на преговорите, но изборите се одолжија поради сосема други причини, односно актуелна епидемија на ковид. И ако ги разгледате сите овие избори, сигурно дека постоеле политички причини, но сите тие политички причини можеле да бидат избегнати и да имаме редовни избори. Може би единствената ситуација од 2008 до 2020
кога предвремените избори беа навистина единствениот излез и од политичката криза и беа оправдани, беа предвремените избори во 2016 година. Тогаш ситуацијата на ниту еден друг начин не можеше се разреши, политичката криза, освен со организација на предвремени парламентарни избори и позади тие предвремени парламентарни избори има јасна политичка логика. За сите други, јас не велам дека нема причини, но тие причини можеа да бидат избегнати и парламентите и со тој владите да продолжат со својата работа до редовниот термин. Вклучително и со овие избори сега, со оглед на добивање нели на некој почетен датум за преговори за членството. Затоа што и тоа токму во екот нели кога веќе почнуваш изборниот во екот на кризата. Значи бидејќи и во октомври кога ние не го добивме долго очекуваниот датум, се разбира разочарувањето беше големо, но постоја јасни сигнали дека Европската комисија и Советот ќе дадат се од себе за релативно брзо да се дефинира и да се усвои новата методологија и врз основа на таа нова методологија за преговори да се даде датум за нашата држава и за соседна Албанија за преговорите, како што впрочем се случи на крајот на март. Така што не беше тоа таква политичка криза какво што се создаде, какво што расположение негативно се создаде во јавноста, да не можеше се разреши на ниту еден друг начин освен со организација на предвремени парламентарни избори. Тогаш може да се направи, ајде да речеме, веќе вие почнавте да ја правите паралелата од неопходноста на предвремените парламентарни избори во 2016 и дека овие избори од политичка гледна точка би можеле поинаку да се решат, значи нема толкова потреба за нив. Меѓутоа, од правни политички последици од една страна и бенефитите од другата страна на вака организираните предвремени парламентарни избори. Паралелно од 2016 и овие. Генерално видите, 2016 реков дека има политичка логика, имаше бидејќи се работеше за силна политичка криза која што не можеше на ниту еден друг начин да се разреши освен со организација на предвремени избори. Како што реков, таква силна политичка логика за 2020 според мое лично убедување не постои. Но постојат повеќе проблеми кои што се јавуваат при организација на секои предвремени избори. Се разбира кога мора да има предвремени избори, треба да се соочиме со тие проблеми и гледаме да ги надминеме што е можно побрзо, но не треба свесно да ги преизвикуваме. Освен ова прво што го кажав, дека спротивно на основната уставна норма постојано се крати мандатот на парламентот, со тоа и мандатите на владите, има и други проблеми. Со едниот проблем се соочивме за време на оваа епидемија на COVID-19, кога имавме распуштено собрание, а според ставот на Уставниот суд, за кој што јас имам лични своји забелешки, но тоа е став и треба како таков да се почитува, тоа е одлука на Уставниот суд, извор на правото, собранието не можеше повторно да се состане. И се најдовме во ситуација кога имавме техничка влада за спроведување на изборите и се уште се наоѓаме и со парламент кој што не може да се состане и мораше буквално да се изнаоѓаат решенија, правни решенија за да можеме да функционираме. Да не забораваме дека штом еднаш се распушти собранието може да поминат и до 4 месеци, а ние да немаме функционален парламент. Еве ова никој не можеше да го предвиди, но ова ни е добар пример, показна вежба како тоа може да изгледа, не дај Боже ако настанат поголеми кризи, што значи да се нема функционален парламент. Следна работа што некои сметаа дека не е толку важна, но јас сметам дека е исклучително важна поради демократската дебата, се изборните програми на политичките партии. Кога се пишува една изборна програма, таа во принцип се пишува за период од 4 години. Изборните програми не се и не смее да бидат празни декларации. Се разберете, имаат еден воведен политички дел, декларативен дел, но понатаму имаат конкретни активности кои што политичките партии планираат да ги реализираат политики доколку ја добијат довербата на граѓаните. Тие вообичаено се проектираат во траење од еден мандат. На овој начин ние секогаш ќе им даваме можност на политичките партии да се извинуваат зашто не е реализирана нивната изборна програма, бидејќи немале време тоа да го сторат и објективно немале време ако е планирано за период од 4 години. И ова не е нешто што мислам дека е малку важно, затоа што нереализацијата на изборните програми ги дискредитира демократските избори. Меѓу останатите фактори зошто
се намалува излезноста на изборите, зашто е релативно мала довербата на граѓаните во политичките партии, е токму непридржувањето на политичките партии до она што го имаат ветено во предизборието. И тука граѓаните не се многу заинтересирани постојано да слушаат извинувања дека ете тоа не можело да се реализира оти сме немале време, бидејќи кога излегуваат да гласат, тие гласаат за еден пакет на една политичка програма, изборна програма, која што очекуваат дека во тој мандатен период ќе се реализира. На тој начин, со постојани предвремени избори и со постојано прекинување на политиките кои треба да се имплементираат, во крајна мера се дискредитира демократскиот политички процес. Каква е праксата кога ги спомнавте веќе изборните програми, кога еве на ваков начин со предвремени парламентарни избори ќе се прекине една изборна програма на една политичка партија што била на власт, а доаѓа да речеме некоја друга политичка партија. Што се случува со тие процеси кои што веќе се започнати од нивните изборни програми? Да речеме тоа што велите вие за излезноста, зашто граѓаните не се заинтересирани. Ако една политичка партија почнала на локално ниво, да речеме, да гради како што ветила некој регионален пат, меѓутоа и завршува мандатот и не успеала. Се прекинува работата затоа што другава не е заинтересирана тоа да направи или се завршува до крај. Мислам, која е праксата кај нас? Видите, во поглед на такви конкретни работи од типот на изградба некој водовод или регионален пат, веројатно ќе се заврши, бидејќи никој нема интерес такво нешто да прекине. Меѓутоа, изборните програми содржат нешто многу повеќе, тоа се политики цели. Ова се конкретни акции, конкретни мерки, изградба ваму на пат или изградба на водовод, не знам, канализациона мрежа и така натаму. Тоа се конкретни проекти. Меѓутоа, на ниво на политики, со оглед на ниското ниво на демократска политичка култура која што го има кај нас, доаѓа до потполен дисконтинуитет. Зборам на ниво на политики. Меѓутоа, ние една работа треба да сватиме. Кај нас се создава една мала заблуда дека изборната програма треба да се состои само од конкретни мерки. Ваму ќе изградиме пат, ваму улица, ондека водовод, не знам, на друго место некоја пешачка патека и така натаму. Тоа се конкретни мерки, се разбира тоа е она видливо, опипливо што го гледаат граѓаните. Но тие мора да бидат дел од некаква политика. Значи, дали е политиката сега повеќе да се вложува во инфраструктурата, во кој тип на инфраструктура, или да се вложува во нешто друго, доколку, например, инфраструктурата е во пристојна состојба, па треба само да се одржува, но, например, здравствената сфера, јавното здравство е во лоша состојба, па треба да се пренасочат пари. Тоа се политики, тоа е на ниво на давање на приоритети. Таму имаме, за жал, ние постојано дисконтинуитет. И ако земете дека мандатите се сведуваат на 2 до 2,5 години, просечно мандатите се сведуваат, вие реално не можете да имплементирате ниту една политика од поголемите политики за кои што сте ја добиле довербата, и на крајот се сведува на конкретни мерки кај што се стигнало нешто да се почне или да се доврши оставено од претходната гарнитура. Изборните процеси многу зависат и од тоа каков изборен модел имаме. Ако може, накратко како се менуваше нашиот изборен модел и кои се клучните реформи што треба да се направат? Ние почнавме од еден класичен мнозински изборен модел со 120 изборни единици. Тоа беше 90-та година, 94-та година. 98-та беше воведен мешовитиот модел. Повеќето беа 80, мислам дека беа по мнозински модел, претенци се бира 40 се бира со пропорционален. Тоа требаше да даде некаков баланс, предностите на едниот и другиот, особено затоа што во парламентот се потребни и луѓе кои се силни на локално ниво, локални лидери, кои добиваат директно поддршката на граѓаните, но и луѓе кои што можеби во една изборна единица не можат на тој начин да добијат поддршката од граѓаните, а се битни во парламентот. Например, интелектуалците и така натаму, тешко е да очекувате дека е интелектуалец надвор од урбаните средини или од тесниот круг на урбаните средини може на мнозински модел да победи еден силен локален политичар, но и такви луѓе се разбира потребни во парламентите. Тоа беше еден баланс кој што сакаше се постигне. 2002 година се воведе пропорционален модел, но со 6 изборни единици, значи не е очекуваниот е со една изборна единица, класичниот пропорционален модел, дека имаше модификација со 6 изборни единици и примена на Донтовата формула. Потоа се воведоа пратениците од диаспората, прво во 3 изборни единици, кои и таму се бираше по еден пратеник по мнозинскиот модел, па сето тоа се спои во една изборна единица со посебни услови за да се спречи избор на пратеници со неколку стотини гласови наспрема пратениците избрани во земјата кај што беа потребни
неколку илјади гласови, минимум по 6, 7, 8 илјади гласови за да се избере еден пратеник зависно од изборната единица и во меѓувреме постоја повеќе иницијативи за реформа на овој пропорционален модел, затоа што нашиот пропорционален модел со затворени листи предност им дава на партиските раководства. Практично имате едно централизирано изработување на листите и намалување на само иницијативноста и па и одговорноста на претениците. Тоа се зависеше од нив лично, затоа што на крајот на денот дали ќе бидат на листа или не, зависеше од одлуката на партиските раководства. Знаеме дека партиските раководства, особено кај нас, не се водат толку по заслуги, туку има и многу други критериуми кои што често претежнуваат при изборот на листите. Пропорционалниот модел е добар за мултиетнички општества, каде што потребна е репрезентација и на поголемите и на помалите. Мнозинскиот модел е тука лош, затоа што за еден глас повеќе тој ги фрла практично сите, паѓаат во вода останатите гласови, но дефинитивно е потребна реформа на пропорционалниот модел. Прво, треба да се воведат, да се направи отворање на листите. Може би не целосно отворање на листите, бидејќи тоа па бара висока политичка писменост на гласачите, што кај нас исто отсуствува. Може би со уведување на преференцијални гласови, за да можат сепак гласачите освен за листа да гласат и за поединечни кандидати, одреден број на кандидати на листите. Постоја предлози да се намали бројот на изборни единици, што исто така сериозно треба да се земе во предвид. Тоа не значи дека нужно мора да имаме една изборна единица, но можеби намалување на сегашниот број на изборни единици е важно, земајќи во предвид дека ние немаме попис од 2002 година, ние во сушност и не знаеме колку луѓе живеат по изборни единици, тоа се податоци со кои што оперираме од пред 18 години, а знаеме со имиграцијата колку се промени демографската структура во државата. Меѓутоа, тоа е исто така врзано и со внатрепартиско демократизирање. Значи, демократизација на внатрепартискиот процес во партиите и начинот на кој што се селектираат кандидатите. Значи, потребни се редица на чекори, една од тие е реформа на изборниот процес, но за да имаме вистинско демократизирање на изборниот процес, успешна реформа, мораме да имаме и реформа на партиите од внатре, односно демократизација на внатрепартиските процеси, особено процесите на номинирање и избор на кандидати. Кога ќе се спојат тие две работи, тогаш можеме да очекуваме дека ќе имаме вистинска реформа. Во спротивност, само ако се прилагодува изборниот процес, тоа може да се сведат на козметички промени, ако суштинскиот процес внатре во партиите на номинирање и селекција на кандидати е недемократски. Таа ситуација не можете да имате демократски избори ако имате недемократски партии. Просто кажано, тоа е едното со другото заедно одат. Тоа е, да речеме, на некој начин, кога рековте козметика во изборниот процес и ова што се правеше со малите ситни техникали во измена на изборниот законник, што беше процесот. Тие техникали беа нужни, затоа што се практични проблеми во работата и на изборните органи, Централната државна изборна комисија, општинските изборни комисии, така натаму. Значи, тие не се неважни, но тие не се суштинска реформа на изборниот процес. Тоа е повеќе отстранување на технички недостатоци кои што пречат во работата на изборните органи, отколку суштинско менување на изборниот модел. За сите овие проблеми, колку постои политичка волја и дали воопшто постои можност да дојдеме до овие промени и реформи во изборниот модел, во кој временски период, колку е потребно за тоа? За нас како општество и држава со таква структура каква што ја имаме. Да, за сега мислам дека не постои голема политичка волја. Ние видовме дека почна една иницијатива од страна на дел од владеачката гарнитура, тоа беше поддржано, сопствени мотиви, но го поддржаа, но дел од власта и од опозицијата не беше поддржано. Генерално, политичките партии, големите политички партии се против, затоа што се плашат од раситнување на политичките субјекти, што е опасност определена, и тоа не е добро. Такво големо раситнување не е, затоа што тогаш немате демократија, имате само привид на демократија, бидејќи само еден објективно поголемите политички субјекти се поспособни да истераат некоја политика, имаат поголеми внатрешни капацитети. Но од друга страна вака не можеме, затоа што на овој начин ние
не овозможуваме суштински демократски надпревар. И дефинитивно после овие парламентарни избори треба да се искористи период без парламентарни избори, да се размисли како ќе се реформира изборниот модел и на следните парламентарни избори ние да излеземе со еден суштински реформиран, а не само технички реформиран изборен модел. И што ќе се надеваме дека ќе бидат редовни парламентарни избори? Па се надеваме дека ќе имаме една нормална ситуација во која што ќе постои фер можност за надпревар помеѓу идната власт и идната опозиција, во која што идната опозиција во период од 4 години ќе се подготви да ја предизвика власта и нели да ја освои власта, а идната власт ќе има еден нормален период од 4 години во кој што одговорно, но и релативно слободно ќе може да ја спроведе сопствената изборна програма, односно на изборна програма за која што добила мнозинска поддршка. Значи, дали ќе имаме или не предвремени избори, редовни избори, зависи и од опозицијата, но и од власта. Бидејќи ако власта ја овозможи на опозицијата нормален живот во опозиција и нормални услови за политичка борба, тогаш на опозицијата и користи еден период од неколку години за да може да се подготви сериозно да ја предизвика власта. И обратно, опозицијата исто така треба да има по предвид дека и на власта и треба определен период за да може да ја имплементира изборната програма, не може да се предизвика власта после 2 месеца, за рече не е имплементирана изборната програма, никој не очекува за 2, 3, 4, 5 месеца, па дури и за година дена да биде имплементирана. Значи потребни се нормални политички односи за да можеме да имаме избори на 4 години и тоа е најдобро за државата. Се разбира, се надеваме дека ќе избегнеме такви политички кризи, особено како онаа политичка криза од 2014, 15 и 16 година. И да се надеваме дека ќе се поработи малку повеќе и на политичката култура на политичките субјекти, меѓутоа и во едукација, на политичка едукација и свесност. Да, тука освен политичките партии, особено важна улога ќе има и цивилниот сектор, односно граѓанските организации кои особено треба да се вклучат во процесот на подигнување на свеста и на едукацијата на гласачите. Ти благодарам. Благодарам.